Се проширува системот Безбеден град по поставувањето на камерите кај Ново Село во општина Дебарца, каде најголемиот број на прекршоци се поради пречекорување на дозволената брзина, што според полицијата е сериозен показател за висок степен на сообраќајна недисциплина. Деновиве треба да профункционираат и камерите кај делницата помеѓу селата Горенци и Требеништа, како и во Охрид и Струга. Имено само во текот на мај и јуни на оваа година, тука се случени два прекршоци, кои што се поврзани со членот 297 од Кривичниот законик, безобзирно управување моторни возила. На овој патен потек во изминатиов период бележевме голем број на сообраќајни незгоди кои што беа поврзани токму со пречекорување на дозволената брзина на движење. Портпаролот на СВР Охрид Димовски апелира до возачите да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, особено ограничувањата на брзината на патиштата. Најчестите причини поради кои што се случуваат сообраќајни незгоди е пречекорување на дозволената брзина, односно возење и управување моторно возило под енормно висока брзина. Автопатското решение е одлично решение, меѓутоа самото по себе не дава за право да се зголемува брзината неколку пати над дозволената. Во рамки на системот Безбеден град во Охрид поставени се околу 40 софистицирани камери на сите позначени сообраќајници на влезовите и излезите од градот кон Битола и Скопје, по автопатот кон Кичево, на патот кон граничниот премин Свети Наум, како и на најфреквентните улици во градот, меѓу кои булеварот Туристичка и Железничка. Особено се опфатени делниците кон плажите, особено во овој период кога се бележи зголемен сообраќаен интензитет. Нина Аритоновска, Сител телевизија.